Реконструкцијата на владата, најавена во февруари годинава, утре ќе се најде пред парламентарните представници, најави премиерот Зоран Заев. Како што рече, тој списокот е готов и истиот утре ќе го достави пред собранието. Реконструкцијата, логично, да ја предложам утре од Собајле. Од Собајле, зошто логично? Заради тоа што денес од пресудата не знаев дали ќе има цела влада или ќе треба да предложам реконструкција. Јас сум подготвен, имињата се утврдени. Утре, наутро, верувам дека ќе ги собереме CV-јата, автобиографиите на сите кандидати за министерските и за замени министерските места и ќе ги процесуираме до собранието со надеж дека до крајот на месецот парламентот ќе ги стави на дневен ред за да ја докомплетираме владата. Актуелната министерка за образование и наука, Рената Дескоска, при денешната промоција на Стратегијата за образование 2018-2025 ги потврди информациите дека таа заменува во Министерството за правда. Јас не се откажувам од реформите, бидејќи тоа се реформи на владата. Не се лично мој или на било кој поединец. Како влада ќе стоиме сите заедно и ќе даваме поддршка на реформите во сите области, вклучувајќи го и образованието. Се поизвестно е дека образование ќе ротира кај ДУИ, а министер ќе биде незиниот досегашен заменик Арбер Адеми. Од Министерството за култура известно е дека заменува Роберт Алагьозовски, а на негово место треба да седне Асеф Адеми, кадар на движењето БЕСА од крилото на Африм Гаши, кој беше кандидат за градоначалник на БЕСА за Гостивар. Во рамките на парламентарното мнозинство по влезот на председателот на Сојузот на ромите Амди Байрам, влегува и ДПА, како и крилото на БЕСА на Гаши.